Светската битка меѓу рамноземјашите и оние кои сметаат дека е планетата топка е крената на толку високо ниво да се вмешани холивудски звезди, големи спортски имиња од Соединетите Американски држави, целиот свет без малку, некој малку на мајтап, некој сериозно, некој аналитично. Она за мене што е важно е дека на науката сегашна и на било која наука назад и напред, што ќе дојде, треба да и се поставуваат прашања. Прашањата, значи дебатата, дискусијата, размислувањето, доведува до напредок. Инаку, ако нема прашања, во тој случај нема да има ни одговори и нема да има објаснување за одредени работи. Еве, по пример, како прво прашање, дали некој го објасни фактички, математички, дали објасни гравитацијата. Сите сме свесни, нели? Земаш што е гравитација, меѓутоа да се објасни зашто е тоа така. Нема научен одговор се уште. Ја не знам дали е округла равна, каква иде. Меѓутоа знам дека имам прашање и за едните, за другите. А и човек која ќе малку прошете и која ќе види, работи и нешта, во тој случај почнува да го интересираат работите поише од шо, поише од до тој момент што го интересирале. А така, не знам колку од луѓето што гледаат оваа емисија, или колку од луѓето што дебатираат, која ќе поставам некоја дилема околу шејпа, околу формата на планетата. Инаку, да се разбереме, не може да најдете ни еден текст, ни едно место, ни едно видео, ни една моја изјава, кај што јас сум рекол дека планетата рамна. Меѓутоа може да најдете и илјадници, каде што сум прашувал зашто е ова вака, ако е обла. Велам од сите овие луѓе, не знам колку луѓе биле на местото на злосторот, односно во Кејп Кенеди на Флорида, од каде што имаат лета на Space Shuttle-ите, аз два пати сум присуствувал на полетување. И таму има она што треба се посети кога не полетува, сега не полетува одамна више. Треба се посети музеот. И музеот е многу интересен. Затоа што визуелно ти дава можност вака малку да се тргнеш на страна, на страна тие луѓе што па се сликаат. Оно. Добро, ја кога сум бил, не постојаше селфи, ама имаше и за страна па една ве слика. Визуелно добиваш некакви димензии. Ја се сеќам дека кога слета на месечината, ако слета Аполо 11, после таа капсула со која они се вратија и паднаа во Тихиот океан, после шеташе ни светот и луѓето ја посетуваа, беше и во Скопје, и јас сум исто. Беше во центар, беше поставена на еден подиум и имаше овак едни скали, се качуваш по тука стои, по скалите се качуваш, кога ја гледаш, една баш капсула, како капка. И погледаш и проаѓаш и тоа беше гледањето. Јама тогаш јас сум бил реално мал. Сум имал 14 години, 15 години. Е сега во малку подоцрежен мој развој, одам и два пати сум бил во тој музеј. И интересен е да се види и да се размислува. Ја не велам дека можам да кажам што е вистина, што не е. Немам ни толкав капацитет, ни знаење, ни... Но
Interesno je da se vidi kakavo je to kapsuluće. Su koje si ima odvrateno. Interesno je da se vidi i da se spoznaje, da go narečem kompjuter od koji toga što koristile, koji su koja moćnost svega ne bi moželo da funkcionira nijedan telefon. I to ne ovija smart telefone, nego i one najobičnije, što ih ima rekao, penzionerski. Второ, тамо се оделата на космонаутите, кои не смеат да се пипаат, меѓутоа постои едно како дел, како парче од тој материјал, кој може да се пипне, така стои на страна, како, да кажеме, како парталче стајано, да можеш да видиш. Тоа е толку тенко, и подоцна на факултет по географија, кога учев за Ван Ален Белт, за Ван Аленовиот прстен радиоактивен. Мислам, предходно учев за тоа, а меѓутоа потоа почнав да го вадам тоа, да викам, чекай бе, шо учев, да видим, шо беше тоа. Која ќе видиш таа радиоактивност, станува прашање како можеле тие луѓе да минат низ такво зрачење, а да останат неозрачени, неумрени, неразболени после тоа. Знаеме колку многу луѓе погина од зрачењето на атомските бомби на Хирошима, на Нагасаки или на кога имаше катастрофа на атомски централи како е Чернобил и онаа во Јапонија. Натаму таму има реплика на она авто со која одеа, она возило, да го наречам, со они баги со кои одеа подоцнешните овие експедиции на Аполо, на месечината. И тоа е толку големи да не знам јас кај го носеле, дали специјално го пратиле со друг карго или не знам како. Он е преголем да биде ушто и прегабаритен, прекомпактен за да биде таму, да кажем, ако некој кит комплет па да биде. Исто така се поставува големото прашање и на кое е тоа гориво и каде стоело тоа гориво што модулот го качува од месечината нагоре кон Mothership, кон мајката брод. Значи, многу прашања. Не викам дека немаат одговор. Знам дека ја не можам да најдам одговор. Имаше пред некој ден, постирав само слика, онака чисто за да поврска на таа тема. И имаше многу луѓе, ова било, тоа било, кажу едно, друго, трето, и на три четворица кои се правеа најумни, најпаметни. Викам, добро, дојдете во емисија, да ја поканам и да си разговараме. Се правиме муавет со прашања и така натаму. Има еден преубав документарен филм кај што има 100 прашања што не може да ги одговори науката во врска со ова каква е планетата. Од друга страна, нормално го има оној човек на НАСА, оној црнецот со комплицирано име, кој се обидува да го убеди целата планета дека е официјалната наука, вистинската наука и дека е тоа вистината. Иако таму има големи расправи на светско ниво, ако се читаат. Во секој случај, преубава тема, меѓутоа, пак ја ќе се навратам на мојата посета на тој музеј таму, каде гледаш волуменски, како димензии, се прашуваш како ова отишло, како стигнало, како носело, како летнало, како се спуштило. И не те е јасно. Добро, јас не сум научник, не сум Вернер фон Браун и неголемиот дел од луѓето не се. И тоа факт е дека има доста прашања на кои нема одговор. На закривеността, на хоризонтот и така натаму. И интересно е дека на тие прашања многу малку сакаат да разговарат и да говорат и пилотите, и воените, и цивилните.
Pa kako tema, pa dobro, kako gimnastika na mozak od ostanova tema, mene sekojaš koja pravim ta gimnastika na ta tema, mi se vraćat slikite od muzeja na Florida, Cape Kennedy, kada je što jedno čaršavče u koje je bil oblečen kosmonaut od goštitelo od se. Malku, taka. To je stvarno big step, small step for a man, but big step for a mankind. I normalno, iljadnici prašanje imam i za druga ta strana, za ravnozemljašite, kako to takva tajna site da krijat zajedno, i Rusi, i Kinezi, i ovi Arijana, Francuzi, i Amerikanci, tako na tamo, zašto pa site ja krijat, a? Znači ima i na vamo i na tamo prašanje. I međutim, ako ne postavujeme prašanje, će tapka me u mesto, mora postavujeme prašanje za da go... Ako ne se postavile prašanje, ne bi bil izmišljen penicilin od vakcina, prevozni sredstva, trkalo, bilo što, you name it. Moralo da bi dat postavljanje prašanje, da se eksperimentira ova, pa da se doje do odredeno znajanje i saznanje. Ima preubavi na History Channel, na National Geographic, kako napredovalo oružjeto. Ne znam, kopje, pa posle mora da naje kopje što će probije štit, pa posle to je bilo, pa ne znam, kugla, pa su eksploziv, pa ova, pa posle pištol, pa machine gun, i tako na tomu, sve to bilo rabota na prašanje i najgolemije od delo od luge to što gi izmisluvale na predok od tebe, da kažeme, vo oružjeta, na početak od bile apsolutno nesvatene, otvrljeni i smevani. Za na kraj da im se oddade priznanje. To je beše moja ta današnja retro emisija, moj od Vintage. Se gledam i srednji od panelnik. Prijatno i sa zdravijem.